5000, 5500 метри со висинска разлика од 1030 метри, трчање низ карпест предел, букова шума, тврд снег во должина од 1,5 километри, тежок предизвик за 50-тина маратонци од Македонија, Бугарија и Белгија, кои вчера од центарот на Блатец ја поставија новата спортска релација Чупино Вертикал. Стартуваа од центарот на Блатец од 720 метри надморска височина, каде претходно со сите неопходни подготовки се загреваа за совладување на теренот кој што ги очекуваше. Трката е напорна секако, значи треба да има тренинг за да може да се истрчи. Првите 4 километри е сув, веќе од последните 1500 метри има снег. Меѓутоа снегот е тврд, значи нема да пропаѓаат луѓето, нема да се лизгат, така да убаво е за искачување, е супер. Многу хубаво време. За прв пат сум во Македонија, ми се допаѓа природата, маратонец, планинско трчање, очекувам стабилно време, да се радуваме на планината и убавото време. Да се получи хубаво бягане. Меѓу највозрасните учесници беше и 66-годишниот Благоја Ацковски, кој летово беше дел од Чупино Трейл. Трчам маратони, половина, цели маратони, планински трчам 40 километри, 50 километри. То бев и беше многу жешко и тешко, но издржав. Бев шести од вкупниот број. Прво поспоро, полека и после таму ги преминувам пред крај. До 1725 метри на Чупино брдо на планината Плачковица прв стаса Александар Стојковски од Прилеп. Па конкуренцијата е добра, да, има конкуренција, значи многу е добро да има конкуренција, но јас трчам, на пример, она време што е мое планирано да го остварам тоа време. По него втор беше Маријан Бонев и трет Мајкл Ван Белен од Белгија. Во женска конкуренција најбрзи на врвот беа Мери Мирчевска, Сања Најдовски и Емилија Христова од Бугарија. Чупино Вертикал викендов ја испиша и втората страница од Чупино Трейл после големата трка во септември минатата година.